На пехчевката Моника и штипјанецот Иле Гоцевски им се исполни желбата од детството. Тие се избрани да бидат младоженци на 12-тата пијанечко-малешевска свадба и љубовта да ја крунисаат на традиционален начин, со обичаи кои се дел од богатото македонско културно наследство. Јас сум била дел како играорец од оваа свадба и баш од таму и потекнува желбата. Очекуваме многу гости, очекуваме преубаво да се поминеме, сите што не биле претходно, нека дојдат, нека ја посетат таа манифестација. Убаво е да се негува културата, да се потсетуваме на адетите и обичаите од нашите предци. Моника и Иле се избрани во конкуренција од осум парови, кои се пријавиле да бидат младоженци оваа година. Бевме на листа на чекање за пијанечко-малешевската свадба. Оваа година не одбра организаторот заедно со цела организација, цело Министерство за култура, ние да имаме таа чест да бидеме главни гости, младоженец и невеста. И сме среќни што едноставно ќе дадеме допринос за зачувување на нашата македонска традиција. Пијанечко-малешевската свадба се одржува 12-та година по ред и манифестацијата се нуди како туристичка понуда на регионот. Истата е поддржана од повеќе институции и организации. И оваа година покровител на манифестацијата е Општина Делчево, организатори домаќини се Културно-уметничкото друштво Гоце Делчев од Делчево и поддржувачи се Министерството за култура на Република Македонија, невладиниот сектор од регионот и бизнис секторот. Оваа година на Пијанечко-малешевската свадба на меѓународниот фестивал ќе има 15 македонски групи и пет групи од странство. Традиционално и годинава Пијанечко-малешевската свадба ќе се одржи кон крајот на месец септември.